почитувана директорка и вработени во институција на Варна Поцева. Мене председ денеска ми е чест и задоволство што сум присутен во Возарци, во село Возарци, кај што успеавме да направиме детска градинка од еден постоечки напуштен објект, да го реновираме, да го ставиме во функција и да можат овие дечиња тука во ово село да си имаат безлижни детски денови, предучилишни настави, каде што ќе бидат еднакви равноправни со сите други дечиња и во, како што се во градот и во другите населени места. Пред се за Возарци ми е задоволство за тоа што Возарци е едно живо село, кај што имат повеќе од 800 жители, стални жители, близко село до градот и се надеваме дека со оваа градинка и со други планови кои што ги планираме во наредниот период за село Возарци, дека Возарци ќе наликува на некое поурбано село, каде што ќе биде чест и задоволство да се живее, така да нема да има недостатоци во делот на она што значи 21 век или потреби на самите жители во ова село. Сакам да ја поздравам во име, да ги поздравам најмладите, да тука се има повеќе и повеќе дечиња, да излегуваат повеќе генерации, успешни генерации и нормално Возарци како село да се го регуваме и почитуваме. Благодарам.